Туристичките работници ќе формираат Национална асоцијација на туристички агенции и туроператори. Проблемите во туризмот ќе ги решаваат сами, бидејќи поддршка не добивале безмалку од никаде, истакнаа денеска на пресконференција од Здружението на угостителство и туризам. Во услови на вакви предизвици, во моментов, туристичките агенции кои произведуваат и продаваат туристички аранжмани во земјата и странство, не препознаваат адреса за обраќање, односно не добиваат поддршка и стручно мислење за потешкотиите со кои се соочуваат, поради што дејствуваат неорганизирано и во фрагментирани делови преку различни коморски форми и здружувања. Според туристичките работници, во Македонија нема регистрирано национална асоцијација која ќе ги претставува дестинацијата и интересите на компаниите од оваа дејност. Граѓаните на нашата држава, кои се корисници на нивните услуги, немаат доволно информации во однос на нивните права и обврски при користење на туристички аранжмани, што допринесува за создавање погрешни очекувања и култура на патување. Годинава, туристичкиот сектор бележи пад на странските туристи за околу 30%. Вкупниот број на туристи во однос на 2019 за периодот јануари-јули е помал за 127.000 или за 260.000 ноќевања. Скапата струја и недостигот на кадар и натаму се меѓу најголемите проблеми со кои се соочува туристичкиот сектор.